Ајде. Ајде, домаќин, уште малку. Повели. Ајде, домаќинка. Шо убаво си ја изматила ова матеницава, невесто, за мерак, алал да ти ја. Еј ти, мајко, ова месеново како си го погодила, за мерак. Јас го правев, домаќине? Јас? А јас сѐ си мислев оти вакво месено само мајка знае да го направи. Исто како мајка да го праела. Исто како јас да сум го праела. Ми сега, а јас да станам, треба да одам на работа. Дуќанот мене ме чека. Оти не се рекло бадијала, затворен дуќан, скршена нога. Синко, а да се напиевме по едно кафе пред да тргнеш? Еве, невестата ќе го направи. Огнот гори, за час ќе биде. Не, ќе одам во дуќанот и таму со другарите ќе се напијам. Ако, домаќине, ако, послатко ти е таму со другарите, дома ќе пиеме кога ќе се вратиш. И, шо убаво зборуваш, мој домаќинке. А ти знаеш, како што си е редот сега да земиш, да ѝ помогнеш на мајка да поцуредите, така? Девре, домаќине, тоа ли треба да ми кажуваш? Не, седи, мајко, седи сега, тоа си е моја работа. Јас ќе си поцуредам, а мајка може, ако сака, да помогне. Тоа си е сега моја работа. Еј, шо убаво зборуваш, мори невесто, моја мила и најмила, и домаќинке. Е, знаеш, така си е, оти сега мајка е стара. Тоа сега таа го тегнела јаремот, а сега редот е на нас двајцата. Така. Ние да го тегнеме јаремот, така? Така е, домаќине, така. До сега ќе го испиевме кафето, сине. Остај го, бре, мајко, таму му е послатко со другарите. Е, така, таман стопмен сум. Ај сега вие останете ми со здравје, јас отидов. Ајде, ајде, домаќине. Ајде, солесно, синко. Ти си седиш, а? Мислиш, ова на масава има нозе, па само ќе се раскрене, само ќе се измие. Станувај! Мене ме стегна ова главава, ќе ми пукне. Кај те снајде таа белја, невесто, секој ден глава те боли. А бре, не туку зборувај, туку земи, раскрени. Кога ќе се разбудам, се да биде измиено, исчистено, изметено, разбра? Разбрав. Како не ќе разберам, невесто, од кога си дојдена во куќава, се вака е. Ајванче да бев, ќе научев. Покроце, полека, не тропај. Не можам да дремнам, мрат. Ајде, ајде. По пат одам, леле, за пат прашам. Така. Кој пат оди, леле? А, така. Село Дуње. Кој? О, денес со нас ќе го пиеш кафето, а? Комшија! Еј, ајде притури уште едно кафе. Доаѓа комшијава Ладе, младоженецов. Зетчето ни доаѓа. Здраво, пријателе. Здраво, здраво, повели. Ајлија работа. А, да ти кажам право, пријателе, се нажалив веќе едно кафе со вас да испијам. Ако бе, убаво. Абе, што се вели, машки муабет да си починиме како напред на времето што праев. Е, на времето, на времето, друго беше сега, знаеш. Ајде, еве го кафето. Еве го, ова е од мене денеска, ама слушај ти, Пресен, младоженецо. Од утре ти ќе ни вариш. А, доста ние сами тука си вариме и сами пиеме. А чекај јас тебе нешто да ми те прашам, бе, пријателе, ама право да ми кажеш. Минатата година, кога се ожени ти, Кој вареше цела година кафе, а? Ама, право да кажеш. Е, цела година си варел. Два пати. Е, и туку не се, бе, пријателе. Остајте таа работа, сакам сега нешто друго да ви кажам. Е, абе, да знаев јас дека било олку убаво невеста дома да си имаш, абе, јас не знам што сум чекал до сега, уште понапред ќе сум се оженел, еј. Е, кога ќе слушнеш ваков муабет, знаеш дека му се погодила невестата. Така ли е, младоженецу, а? Шо е право, право е да си кажам. Да се пожалам, греота е и пред народот и пред Господа. Оти, бе, пријатели, се погоди невестата. Абе, една лична шо е, една убава, колку убава, толку вредна. Навистина? Ао, а и со мајка, многу убаво им оди разбирачката. Оди со мајка? Пак ќе те прашам, да не подлажнуеш малку, а? Абе, да не Уште медот го јаде тој. Абе, невестата, абе, кога оди, не оди, бре. Лета. Лета, што се вели. А и мајка, да земи метла да мети. Абе, од раце ќе ја земи, ќе речи: „Мајко, сега ти си стара, ти треба сега да си отпочиниш, јас ќе заметам.“ Слушајте, кризно време е. Мене денеска во бакалницава не ми има влезено ни еден муштерија. Што да правам? Ајде да се фатиме за работа. Од вакви муабети за невести и за младожени крај нема. Ох, не знам вашите, ама мојана, ако не однесам денеска толку колку што и треба, маф ми е работа. Е, ти реков, ти реков. Абе, знаев јас дека е така. Леле, море да ми се погоди мене некоја. Доста се. Абе, и го има, мене, Славе, ама не кај мене. Абе, Славе, Славе е кај мене. Абе, почекај малку, потро, потро. Ајде, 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 фатиме за работа. Има, е, голема е нивата. Ај, не се. Само ти види дали има сестра онака да видиме, ако оваа мојава ме остави, па да правиме некоја, да станеме, сестра, а? Нема, ама има братучетка. Братучетка? Аха. Поразмисли, да го отворам дуќанот, сетне ќе ми кажеш. Ајде. Ќе ми личи братучетката? Вака те гледам, еден до друг таман ќе сте. Добро, добро. Ајде. Ајде, ќе видиме. Братучетка, братучетка. Тетка Ристано? А, тетка Ристано? Арсено, ти си? Што правиш, арна? Арно, арно. Нема да те прашам кај одиш, оти ѓуѓумите кажуваат кај одиш. Вода да налееш од изворот, а? Да налеам од изворот, да налеам. Пресна вода додека е рано. Аха. А ти каде? Еве и јас кај бавчата. Аха. Да навртам вода на пиперот. А, убаво, убаво, додека нема многу луѓе наутро порано, убаво. Така е, ајде, одиме полека. Така е. Абре, не ми е од работа да те прашувам, ама нели ти е доста вода носење? А? Па, тетка Ристено, па сега имате сна во куќата, млада, вредна, послушна. Така ли е, а? Нека е жива. Ако можам, јас уште можам, а додека можам, ќе носам. А да ти кажам и таа нешто главата ја боли. Неарна е денеска, па си велам греота е, кога можам да донесам, зошто да не донесам? Е, така е, така е, така е. Ај, да одам, да. Па нека е со помин главоболењето, нека е. Амин, да, амин, да. Амин. Ајде, отидов и јас, ајде. Ај, солесно нека е со помин. Хеј, Боже, Боже, мој главоболење. Абре, сум служела и свекор, и свекрва, и девер, и јатрва, и шо не сум правела. Ми никој у животот не ме прашал, бре, кога ме болела глава, дали ме болела глава. Ја нашла тетка Ристена арна жена, туку да си врвам по патот. О, стигна. О, толку време те немаше што си реков, секнал изворот, па си почнала да копаш бунари по местово. Отиде денот. Што мислиш за ручекот? Ако мислиш за утре да го правиш, рано ти е. Почекај уште малку, одмори се, ама за денес доцна е. Невесто, додека тебе те болеше главата, јас го замесив, го исукав и го испеков зелникот. Ти не бери гајле, не бери гајле, зашто може пак ќе те заболи главата. Море, море, море. Ти си знаела и да зборуваш, а? Една уста што отвори како пештера. Молчи таму, затни се, да не ти ја затнам јас устата со некоја лепешка. И ајде, оди, свари ми едно кафе. Мрзо една. За најмилата и највредната моја невеста. Комшија! Е! О, комшија! Кој вика? Абе, јас сум Ладе, пријателот. Е, абе, вие ќе одите на ручек или ќе ви носат, а? Е, Ладе, не, не одам денеска. Не. Бајаги работа имам. Некои каци ми ги нарачаа, треба да ги завршам. Ја каде Да. А и невестата ќе ми донесе ручек. Па ќе каснам тука, а кога ќе каснам, после не ми се фаќа работа. Ето така си е. Пријатели, јас да ви кажам, и мене не ми се фаќа сега работа, оти треба дома да си појдам. Мене ме чекаат веќе за ручек. Да, да, да. Е, ама сетне кај, дај да одморам, да прилегнам малку за второто кафе, тука сум. Тука само за кафе. Ами работа, бре. Абе, не бери гајле, јас ќе го сварам. Е, така е. Ај. Ами, што ќе работи млад зет? И ние вакви кога бевме, така беше. Трчавме дома, трчавме. Е, сега друго време. Слушај, се премислив јас. Што? Да одам јас сепак на ручек. Ајде. Да. Така. Ти тука ли ќе бидеш? Тука сум јас. Е, фрлај по едно око тука на дуќанов, да не си ги препознае некои кациве, да рече: „Еј, види моиве.“ Ќе се вратам ја бргу. Оди, оди. Не, така. Леле, леле, леле. Од вас работа не бива. Не бива од вас работа. Не бива. Така е. Не било. Така е. Ај. Фрлај око. Ќе фрлам око јас. Ами ако почнат муштери, де кај мене, де овде, па јас да не можам да постигнам. Леле, леле, леле. Па тоа не е видено. Ќе подзатворам јас кај мене. Еве, наместено е. Наместено. Ова за тебе е наместено. Ми зелникот каде е? Ако те подберам, аври нема да знаеш дали низ врата, дали низ прозор да излезеш. А, си мислев додека дојде да не истине, да не се исуши. Да не се исуши. Да ти се исушат, мори, и рацете и нозете да даде горнион. Донеси го тука. Веднаш, веднаш. Не! Каде? Поваму. Не! Натаму. Ајде. Арно? Е, затоа сакав да... Молчи! Молчи! Млекото каде е? А? Па... Па, па паднала, па не станала. Млекото донеси го. Поваму, поваму, поваму. А, овде? Таму. Слушај ваму. Немој да си му кажала нешто на син ти Ладе, оти знаеш кој ќе го извлече подебелиот крај. Невесто, јас не се плашам за себе. Нема да му кажам. Нема да му кажам затоа што не сакам да си го јадосувам детето. Не сакам да знае со кого се оженил на оваа радост што ја има после женидбата. Ете, затоа нема да кажам. Леле, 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 леле. Ќе ми се слоши од волку добриње. Абре, земи, намести, не толку ми зборувај. Добро, ќерко. Ајде, кажи ми, што лошо ти имам сторено? Што лошо ти имам сторено? Да знам, сакам да знам. Може сум направила нешто лошо, да не го правам повеќе. Што лошо? Сега ќе ти кажам што е лошо. Лошо е што те има. Тоа е лошо. Се извинувам што ме има. Ајде, намести. Ајде. Еве го. Си доаѓа. Слушај ваму. Уста да не си отворила. Знам, знам. Еве се. Полај ти, мајко. Ајде. О, добре дојде, домаќине. Добре ми те најдов, домаќинке. Еј. Браво, мори невесто. Е, ова е за фалење. Стокмено, наредено, наместено. А, мајко, кажи, се погоди невестава, а? Сме имале среќа, синко. Ми, седни и ти, невесто, оти стоиш. Не, домаќине, ќе постојам, да не притреба нешто. Ете, вода сме заборавиле. Ова, мајко, многу убаво. Исто како ти да си го правела. А јас си мислев, ваков зелник само ти знаеш да правиш. Исто како јас да сум го правела, исто таков бил зелникот, како јас да сум го правела. И кажувај сега, мајко, те слуша ли невестата? А? Слуша, синко. Слуша. Ама, нешто како да не си ми весела ти денови, бе, а? Да не ти згрешила снаата нешто, а? Не, не. Што ќе ми згреши? Ништо не ми згрешила. Човек како човек, синко. Некогаш весел, некогаш невесел. Некогаш па ќе те здоболи главата, па те боли, па те боли, па цел ден глава те боли. Ајде, јас јадев што јадев, некако не ми се јади сега. Многу сум изморен денеска, многу работа во дуќанот и сакам да си прилегнам малку. Ма волку малку, бе, синко. Добре, домаќине, да каснеш уште малку. Ајде, сетне кога ќе станам, ќе подкаснам и пак ќе одам на дуќанот, имам многу работа. Е, арно, арно. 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 Да го... А вие? Не, бре, домаќине, јас ќе си ја завршам работата. Остави, мајко, остави. Сега ќе дојдам, синко. Јас ќе потсуредам. Ајде, јас сега ќе одам да си одморам, ќе си прилегнам, а ти сетне. Кога ќе раскрениш, ако сакаш, дојди и ти да се одмориш, а? Ќе видам, домаќине. Ако завршам работа, ќе дојдам, ако не... Ајде. Ајде. Чекај. Ајде. Отиде да легне? Отиде. Отиде. А ти седи си. Седи си, затоа што јадењето има нозе, па само ќе се однесе, чиниите сами ќе се измијат, дворот сам ќе се измете. Абре, станувај, не туку ме гледај. Сакав да каснам. Нели ти е доста? Сега, сега ќе раскренам. Сега, ајде. Сега. И да ти кажам, да знаеш, кога ќе раскренам, сакам да излезам. Дока и достана да отидам. Да се видам со неа, муабет малку да направам, едно кафе да испијам. А, да одиш. Раскрени побрзо и оди. Ама кога ќе отвориш тоа устата, да внимаваш што ќе кажеш. Немој да си се жалела. Немој да си плачела, зашто... Невесто, нема да се жалам, нема да плачам. Затоа што не сакам луѓето ниту да ме жалат, ниту пак да ми се смеат. Туф, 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 туф. А отвориш уста, бисери ти излегуваат од неа. Ти се чини ангел пее, не дека ти зборуваш. Ајде побрзо, заврши работа и ајде оди. Комшија! Еј! Абе, го нема уште овој нашиов? А? Абе, види, и јас да бев со млада невеста, и мене ќе ме немаше. Не се чуди. Првото кафе го испивме. Еве, и за второто кафе дојде ред, него го нема. А, ќе дојде. Ќе дојде, да не му го береме ние гајлето. Не. Ха? Добар ден, синковци. Здраво живо. Здраво живо. Ајде ви е работа, здраво живо. Ајде да имаш. Повели. Да сте живи и здрави. Да седнам. Повели, повели, ајде, одмори, дојди. Ајде да седнам малку да ве видам од кога не сум поминала. Уф, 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 уф. Агна си, добра си? Фала му на Бога. Така, така. Греота човек да се жали зашто има и полошо. Има, има, има. Ако има. Слушај, оној твојот уште го нема. Не му се станува, мислам, покрај млада невеста. Абе. Мислам, тетка Ристана, ако си за него дојдена, затоа те прашувам. А, не, не, не. А? Така, на поминување сум. А, па си реков, ако е тука да го видам, така, патот ме носеше овде. Не, не, не. Го нема, еве, ние Ама не, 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 почекај, почекај, кај да е, ќе дојде, доцна е веќе. Не знам дали да го чекам. Ќе дојде, почекај. Си имам работа да си одам, да си одам. Ај се. Ако не е тука да си одам, јас кон дома, тој наваму и ќе се сретнеме по пат, ќе го видам. А, од кога има млада невеста и јас не можам да го видам. А, така, така, ајде, така. Ајде. Не брзај, тетка Ристано. Нема да ти остане работата несработена. Сега си имаш млада невеста. А, се погоди. И Ладе многу се фали од снаата. Па, убо е нему да му се погоди невеста. А за мене, како и да е, ќе помине. Ај, седете со здравје и со лесно нека ви е работата. Со здравје. Мене оваа работа не ми стои како што треба. Зошто бе не ти стои? Така нешто ми оди окото дека не е нешто. Што може да му е лошо со млада невеста, комшија? Не зборувај два пати. А? Не знам. Не знам. Е, мајко, шо ти навака? Јас бев до кај Мара бев, да се видиме, муабет да направиме. До кај Мара? Аха. Мара е навака, не е натака. Шо ти навака? А, ја немаше дома, бев, па се вратив, па фатив од оваа страна, си велам, може ќе те сретнам. Мајко, ај кажи ми ти сега мене што ти е. Те гледам деновиве, се нешто си ми како некоја тежина да имаш на душата, некој товар, а не сакаш да го сметниш. На шега, на мајтап, кажи ми да не се случило нешто со невестата, а? Ако има нешто, кажи. Да ти кажам. Не можам, синко, ништо да кажувам. Не можам. Ако кажам, ќе си помислиш дека сакам нешто лошо да ви направам, да ве скарам, да... А пак да не кажам, не. Не, не можам да кажам, а не можам и да молчам, синко. Не знам што да правам, ама ова веќе не се трпи. Аман, мори мајко, што е таа работа сега, што не се трпи? А ако нешто се случило, кажи ми да знам. Вака да направиме, синко. Затоа дојдов да те сретнам и ова да ти го кажам. Ова не сакам да кажувам ништо, затоа што ова не е, синко, за кажување. Ова е за видување. Сакам да си видиш, да не речеш дека јас така си измислувам нешто за да ве скарам вас двајцата. Затоа вака да направиме. Јас сега ќе си одам дома. А невестата знае дека ти си излезен си в дуќан, така. И мисли дека си в дуќан. Јас да си одам дома. А ти по малку време да дојдеш по мене, полека да влезеш и да слушнеш. Да слушнеш некаде, да види, ако можеш и да гледаш, да видиш што сѐ ми прави невестата. Аман, мори мајко, ама што е ова работа што не сакаш да ми кажеш? Ај, зошто сега сиве овие работи, а? Синко, јас сега ќе одам. Ти ако сакаш, дојди по мене, ако сакаш, не доаѓај, ама ако не дојдеш, тогаш не прашувај ме ни што ми е, ни како ми е, ни зошто ми е. О, се врати, а? Кај беше досега? Мислеше вечерата сама ќе се направи, а? Или може мислеше оти јас ќе ја направам? Не, си мислев, рано е, уште има време. А вода? Да не требаше јас вода да донесам? Ајде, појди да донесеш вода и побрзо да се вратиш. Немој како утринава да ми копаш бунари по местово. Еве. Чекај. Застани, де. Сум слушнала, луѓево зборуваат оти многу убаво си пеела. А јас не сум те чула никогаш да запееш. Пред мене уста немаш отворено. Ајде да ми пееш. Ајде. Да ти пеам? Да ми пееш? Ајде. Да пеам? Ајде, де. Е, уште ова не беше било. Па и ова, да пеам. Ох. Со маки сум се родила. Леле, бре. Абре, кај ја најде ова? Абре, повесела некоја песна и да пееш и да ми играш. Ајде, некоја повесела. Абре, ајде, почнувај. И да пеам и да играм. И да пееш и да играш, ајде. Оф, мајко мила. Елено, моме, Елено, Елено, моме, Елено. Побрзо. А. Елено, моме, Елено, Елено, моме, Елено. Ете така, синко, секој ден, ете така, синко, ката ден, ете вака, синко, секој ден, ете вака, синко, ката ден, ете вака, синко, секој ден, ете вака, синко. Ова ли е мојата невеста, а? Ваква невеста дома ли доведов јас, а? Е, арно рече мајко ти, да ми кажуваше, немаше да ти верува. Ова не е ни за верување, бе. Е, сега ќе ја отепам наместо. Не, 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 синко, не, не, не. Море, сега ќе отепам. Не. Што да правам, а? Не, што да правам? Што да правам? Не. Кажи ми што да правам. Во ова куќа тепање не. Море. Ако можете како луѓе да се разберете, разберете се. Со тепање не. Знам што да правам. Што? Собирај си ги парталите и сиктер! Надвор од куќава. Немој. Надвор излегој, ја терам од оваа куќа. Немој, сиктер! Бре, домаќине, тепај ме, удри ме, што сакаш прави ми, само не ме терај да се враќам дома. Еве ти ветувам, никогаш повеќе нема да изгрешам на мајка. Немој. А, чекај, чекај. Полека си, полека, полека. Не знам. Чекај, и јас не знам што да правам. Што да правам? И јас не знам што. Вака ќе направиме. Еве. Младите грешат, а старите проштеваат. Еве, еве, од мене, не, немој, синко. Биди мирен, биди мирен. Од мене просто нека е. Нема да правиш веќе вака, Тенко? Нема, мајко, ветувам. Нема. Од мене просто нека е. А од Бога не знам. Тој си знае. Синко, разберете се. Тепање не. Срам да ти е.